Во Скопје правдата е најскапа. За да се почне спор со мала вредност, судските трошоци би биле над 55% од просечената плата, додека во Штип и Гостивар наевтино, каде трошокот е 15%. Од една страна, трошоците на судот се околу 57 милиони денари, а вкупниот приход од спорови со мала вредност е 56 милиони денари. Центарот за правни истражување и анализи ова го прави за поголема транспарентност на судовите. Во истражувањето биле вклучени 26 судови од земјава, освен судот во Дебар, бидејќи немале спорови од мала вредност. За вкупно решени 26.000 спорови се проценува дека буџетските трошоци изнесувале 90 милиони денари. Од Министерството за правда по поднесената иницијатива и консултации со суди за годинава најавуваат измена на Законот за парнична постапка. Имаше иницијатива да испитаме можностите за измена на Законот за парнична постапка во насока на утврдување на максимален број на одложување на рочиштата кај овој вид на спорови. Одржавме состаноци со представници на Основниот суд Скопје 2 и побаравме првично мислење. Најбројни се граѓанските спорови 75%, а најмалку стопанските. Просечната вредност на споровите со мала вредност изнесува 90.000 денари, во ЕУ 2.000 евра, а во Германија 5.000 евра.